Регулаторната комисија за енергетика денеска ги намали цените на електрична енергија за првите два тарифни блока за домаќинствата, како и за малите потрошувачи. Но, цените се објавени без ДДВ-то, која од 1 јануари ќе се врати од 5 на 10%. Цената на електричната енергија кај домаќинствата за прв блок се намалува за 4,11%, за втор за 2,95, а на третиот блок се коригира и се зголемува за 0,85%, а за четвртиот се зголемува за 7,65. Со новата одлука, цената на првиот блок тарифа за енергија и мрежа ќе биде 7,41 денар по киловат час. За вториот блок ќе биде 7,84 денари по киловат час. Цената за третиот сега ќе изнесува 8,74 денари, а за четвртиот блок сега е 18,81 денар. Евтината тарифа сега изнесува 4 денари. Продолжат домаќинствата да штедат, многу мал процент ќе имаат зголемени трошоци за електрична енергија. Малите потрошувачи во скапа тарифа сега ќе плаќаат 13,73 денари по киловат час, а евтината тарифа 10,78 денари. Ова е конкретна мерка која што носи значително намалување на нивните трошоци за електрична енергија. Тоа се мали и микрокомпании, тоа се мали дуќанчиња, фризерници, берберници, мали кафичи, компании на кои што им треба оваа помош. Тој соопшти дека со овие одлуки цената за пренос на електрична енергија се намалува за 8,66%, а за дистрибуција за 19,54%. Она што е исто така многу битно, во изминатиот период имаше реакции дека трошокот за мрежарина е поголем од трошокот за енергија. Сега тоа ќе се промени поради тоа што трошокот за дистрибуција на електрична енергија за категоријата каде што се приклучени домаќинствата, тоа е ЛВ2, се намалува за 20,6%. Новите цени на електричната енергија ќе важат од 1 јануари до 30 јуни наредната година.